Почитувани, Советничката група на СДСМ во Советот на градот Скопје поднесе иницијатива за свикување вонредна седница за загадувањето во главниот град. На иницијативата поддршка дадоа и советници од политичките партии ДОМ и ЛДП. Покрај ова, предлагаме и конкретни мерки кои имаат за цел намалување на загадувањето. Преку мерките бараме итно зголемување на бројот на автобуси на сите линии во јавниот градски превоз, воведување бесплатен превоз за сите граѓани во Скопје, зголемување на средствата за борба против загадувањето од градскиот буџет, финансиска помош за училиштата за адаптирање на системот за затоплување на еколошки енергенси, изготвување акциски план за чистење на сите депонии во Скопје, миење на улици и јавни површини со цистерни, безусловно и интензивно постапување на инспекторите во вршењето на својата должност. Одбивањето на оваа иницијатива од страна на ВМРО-ДПМНЕ е доказ дека оваа партија мисли само на тендери и провизии. Затоа денес го повикуваме повторно претседателот на Советот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Трајко Славески, да ја прифати иницијативата и да закаже седница на која ќе се дискутира за енормното загадување што веќе со недели му се случува на овој град. Енормното загадување е проблем за сите жители на Скопје, а усвојувањето на мерки за негово намалување треба да биде врвен приоритет за градската власт. ВМРО-ДПМНЕ, Левица и Даниела Арсовска да не тераат инат, туку веднаш да превземат мерки за намалување на аерозагадувањето. Кога станува збор за здравјето на граѓаните, нема и не смее да има простор за било каква дневна политика. Благодарам.